Бирократија или немаштија, отпадни води капат во креветот на болно дете од Штип. Причина е расипана водоводна инсталација во спратот над нив кој е во државна сопственост и кој никој не ја санира. Почна да капе прво купателото, после се прошири по таванот, по целиот плафон, како што гледате. Ќе се запалиме, поголема бела ќе биде. Затоа што купателото почна на струјата да исфрла искри. Детето на постелината одозгоре да му капе вода, како прво не е хигиенско тоа. Зградата е во сопственост на таканареченото стамбено претпријатие, каде засегнатата Хасановиќ редовно плаќа кирија. Редовно плаќам, ја, 0 динари, чиста сметка се, до последниот месец и платам. Редовно кирија. Данок на државата исто испраќат ни. И тоа си го плаќам, а вака да не се помогне да живееме во вакви услови. И мирише веќе на влага. Ко не се излуфтира, мирише си. Упред купателото, како што гледате, секаде е зафанато. Токму таму Хасановиќ барала помош за санација на проблемот, но досега решение нема. Ово по ред е четврта изјава кај нив што имам доставено. Меѓутоа, он само тоа е, немам тендер. А ја да не плаќам, викам, кирија, да си санирам, викам, тоа да направам на жената. Вика, не плаќа кирија, вика, има извршители. Па за тоа имате решение извршители, а немате решение за вода да се санира. И стамбено ние плаќаме, парите дека ни одат што плаќаме станот. Инаку во овој стан Валентина и нејзиниот син, кој е лице со посебни потреби, живеат веќе 18 години и досега проблем ниту со плаќање, ниту со стамбеното немале. Од Акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор во Штип не информираа дека со проблемот се запознати, но немаат законска можност во моментов да реагираат. Во тек е тендерска постапка за таканаречено тековно одржување за сите објекти кои се во наша надлежност. По завршувањето на истата, санацијата на проблемот на ова семејство е наш прв приоритет, но дотогаш не смееме да интервенираме ниту таму, ниту на било кое друго место. Информира в.д. раководителот Боро Димков.